Целта на развивањето и на овој проект кој што го работиме е развој на авантуристички туризам. Незамисливо е развој на авантуристички туризам, било која негова форма, без постоење на ефикасен систем за спасување во случај на незгоди. Опремата која сега ја имаме во моментот, благодарение на проектот кој е финансиран од ИПА програмата за прекогранична соработка, не мотивира сите нас и можам да кажам се радуваме како деца. Dhënia e këtij statusi ka bërë të mundur që si elementi kryesor për zhvillimin në rajonin e liqenit të Ohrit të shikohet turizmi dhe mundësisht turizmi alternativ. Zhvillimi i këtij turizmi do kërkonte disa standarde të reja në disa shërbime që ne për fat keq në pjesën shqiptare nuk i kemi pasur më përpara. Нуркањето е колку што е екстремен спорт, толку е и безбедно, заради тоа што ние ги запазуваме сите оние европски стандарди, сите оние светски стандарди, за да може, нели, да понудиме подобри услови, подобри курсеви, посовремена опрема и поголем број на инструктори во земјата да може да обучат поголем број на кандидати. Јас би аплицирал со широко срце, со open mind, да ја доближиме Европа со сите тие стандарди и во нашава земја, поготово стартот над Галичица. Официјален параглајдерски старт запишан во Европа, така да овде би дошле и, верувајте, илјадници луѓе параглајдеристи. Се стремиме да ги пратиме европските стандарди. Значи, во европските стандарди секаде од некои искуства кај што сме биле, кај што сме шетале, обично се бара руралното, автентичното, значи она што е домашно, традиционално.